Фудбалска треска во пицерија Панорама. Од понеделник 9 јуни до 13 јули за време на светското првенство во Бразил. Неповторливи промоции на Скопско, Златен Дап и Лашко по невројатна цена од 50 денари. Како и голема фигура Златен Дап по невројатна цена од 50 денари. И не само тоа, секоја вечер екстра понуда. 1 литар вино и печено пиле 350 денари. 1 литар коњак и даска 999 денари. 1 литро водка плюс даска 890 денари. 1 литро жолта и мешана салата 890 денари. Не пропуштајте ја неповторливата понуда на Скопско, Златен Дап и Лашко пиво заедно со Кригла Златен Дап по невероятна цена од 50 денари. И како шлак на понудата, секоја поединечна маса добива гратис чипс. Време е за светско, време е за фудбалска треска во пицерија Панорама.